Според официјалните податоци на Евростат за 2021 година, за цената на струјата која ја плаќаат малите и средните бизниси со потрошувачка од 500 до 2000 мегавати, се гледа дека бизнисите во Македонија плаќаат и до двојно поскапа струја во однос на бизнисите од регионот, тврдат од ВМРО-ДПМНЕ. Во 2021 година, фирмите во Македонија плаќале за 82% поскапа струја од нивните колеги во Црна Гора, за 38% поскапа струја од бизнисите во Србија, за 66% во однос на турските, за 70 во однос на босанските, за 98% во однос на косовските, за 12% во однос на хрватските и за 18,5% во однос на словенечките. Мицковски, како директор на ЕСМ, ја зголеми цената на струјата за 100 на 100, а тогаш немаше енергетска криза, реагираат од СДСМ. Сега, кога цената на струјата расте како последица на најголемата енергетска и економска криза по Втората светска војна, насекаде во светот, а не само кај нас, Мицковски знае само на лист да ги прочита цените на светските берзи. Толку. Нема никаков предлог во интерес на граѓаните. Мицковски нема познавања за енергетиката, како да не знае што се случува во светот и какви последици носи светската глобална економска и енергетска криза. Велат од СДСМ.